Dear Deputy Prime Minister Angushev, Ambassador Zbogar, representatives of local governments, President of the association, Ms. Muthunska, students, it's glad to see students and residents. Thank you for the invitation today. Добро утро, почитуван заменик премиер Ангјушев, амбасадор Жбогар, претседателката на асоцијацијата Дина Муцунска, граѓани, ученици, ви благодарам што дојдовте тука денеска. It's always a pleasure to see the outcome of projects that are designed far away. Секогаш е задоволство да се види исходот на проектите кои што се осмислени многу однапред. The Deputy Prime Minister and the Ambassador already talk about the project and the importance of tourism. Заменик премиерот и амбасадорот веќе зборуваа за проектот и за важноста на туризмот. Let me just say that tourism and travel are the largest service industry in the world. Дозволете ми да додадам дека туризмот и патувањата се најголемата услужна индустрија во светот. So, as an organization that cares for poverty development and economic development, we see tourism as a main ingredient of those developments. Како организација која што се грижи за развој во полето на сиромаштијата и економскиот развој, ние го гледаме туризмот како една од главните состојки во двата овие вида на развој. Tourism is already an important element for Macedonia. Туризмот е веќе еден многу важен елемент за Македонија. About 7% of the gross domestic products and 6% of employment. Околу 7% од бруто домашниот производ и 6% од вработувањето. But as Ambassador Zbogar mentioned, quoting Lonely Planet, the potential is there for further expansion. Меѓутоа, како што амбасадорот Жбогар спомна, која цитираше Lonely Planet, постои потенцијал за дополнително зголемување. So we see it as important for national development. Така што ова го гледаме како важно за националниот развој. But importantly for local and regional development. Меѓутоа, исто така важно за локалниот и регионалниот развој. Which is the name of the project that is supporting this initiative today. Што пак е името на самиот проект кој што ја поддржува оваа иницијатива денеска. Tourism is one of the industries that has the highest potential to keep young people, like we have in this room, in the regions gainfully employed. Туризмот е една од дејностите која што најповеќе може да придонесе младите луѓе да останат во своите домови и да бидат добро вработени. So I like to congratulate the Mountain Sports Club Malesheska Korja for the initiative and the proposals that is recognized today. Така што сакам да им честитам на Планинарско-спортското здружение Малешевска корија за нивните предлози и иницијативите кои што ги дискутираме и ги гледаме тука денеска. It is one of the 17 associations in North Macedonia that are being rewarded based on their proposals. Тоа е едно од 17 здруженија во Македонија кои што се наградени врз основа на нивните предлози. To develop new or improved tourist offers, such as the one that we have here behind, paragliding, hot balloons, kayaking, horseback riding. Да развијат и подобрат туристичката понуда со тоа што ќе со вклучување на други елементи, како што е ова што го имаме тука зад нас, како што се велосипедизам, кајак, кану, параглајдинг, јавање коњи и така натаму. And as the Deputy Prime Minister mentioned, funds of the project also go to support business and municipalities develop tourist infrastructure. И како што заменик премиерот спомна, средства одат исто така за поддршка на бизнисите и општините да го поддржат туризмот преку градење на инфраструктура. Importantly, and this is something that I like to stress, the project support the development of tourism around 10 destinations in the country. Она што е важно и сакам да го нагласам е дека проектот го поддржува развојот на туризмот околу 10 дестинации во земјата. To address what the ambassador said, build a story and the infrastructure and the offers around what the region can offer. Како што амбасадорот кажа, да се изгради приказната и поддршката и инфраструктурата околу она што регионите можат да го понудат. So let me congratulate again the association and thank you for hosting us today. Дозволете ми да се заблагодарам уште еднаш на Здружението и ви благодарам што ни бевте домаќини денеска. Your president has already convinced me to come back during the spring. Претседателот веќе ме убеди да се вратам во текот на пролетта. I am myself a mountain biker and I also have a paddleboard, so I think I should come here with my bike and my paddleboard on the lake, for sure. Јас самиот возам маунтин бајк и имам параборд, така што се надевам дека ќе дојдам тука со својот велосипед и со мојот параборд, за да спортувам на езерото. So thank you and good luck in attracting many, many tourists to this region. Така што ви благодарам и многу среќа во привлекување на многу, многу туристи овдека во овој регион. Thank you. Благодарам.